Порталот Сакам да кажам денеска објави информација во која соопштува дека ниту после 16 дена не е пуштен во сообраќај патничкиот воз од Скопје до Кочани и обратно. Причината е што на 22 јули утрото патничкиот воз излетал од пругата близу железничката станица Јане Сандански, што било негово последно сообраќање на оваа релација. Меѓутоа, Кочанчани за несреќата и за несообраќањето на возот ниту чуле, ниту нешто знаат, освен оние што го користат овој ефтин превоз. Не сум запознаен, пошто пред недела време стигнав од Словенија и не сум запознаен ништо со тоа. Не сум, не знам тоа. Иако за ваквата состојба реагираат патниците од Кочани и Штип, кои возот го користеа за патување до Скопје, а попладне за враќање дома, сепак на овој ефтин превоз ќе мора да почекаат подолг период. Од Македонски железници се правда дека причината е што дизел локомотивата сѐ уште е на поправка и не прецизираат дали кога истата ќе заврши, а возот ќе биде ставен во функција. Наводно имало недостиг на превозни средства и додека не се поправи дефектната локомотива, немало можност да се пушти друга во сообраќај. Патничкиот воз од Кочани кој на 22 јули утрото патувал за Скопје, засега од сѐ уште неутврдени причини излетал од пругата и удрил во метален електричен столб. Среќна околност е што во несреќата повредени патници и возен персонал немало.